40-тина кучиња се заловени изминати од период во Кочанско во акција кој ги спроведе комуналното јавно предпријатие Водовод. По дојавата на повеќе жалби од страна на граѓаните во општината, како и опасноста која предизвикуваат овие кучиња кои слободно се шетаат по улиците во градот, акциите се покажаа како многу неопходни. Од тука и заедничката акција на кочанските комуналци, ветеринарното сточарскиот центар Тодор Велков од Куманово, организираа акции за ловување на кучињата скитници, кои според оценката на надлежните беа успешно спроведени. Намалувањето на кучињата скитници по улиците на градот го чувствуваат и граѓаните на Кочани кои истакнуваат. Задоволен сум како не сум. И градот е почист, се работи се убаво. Е како не се опасни. Па поготово они кои се во Глудница, тоа е опасна работа. Се уште има пак кучиња скитници низ градот. Значи треба уште да се на таа тема да се работи. Па би требало. Ја мислам дека би требало да се спроведуваат уште акции како би се намалил тај број на скитници, да се тоа некако легализира, дали ќе имат, ќе ги носат во тие прихваталишта за кучиња, да, или... Важно треба да се намали бројот. Сепак, ова е урбана населба и дека треба да има еден ред. Се чувствува намалено, меѓутоа, мислам дека има уште. Како што имаше напред, сега нема толку кучиња, иначе напред ноќ е највише. Па кој не може да го чува да го даде у стационар да не го напушта на улица Грота е. Ако не може да го чува да не го испушта. Со организирање и спроведување на вакви акции се намалува опасноста од размножување на ваквиот вид кучиња, а исто така се намалува и ризикот од напади врз